svet. Тивка noć, sveta noć, slušajte. Добра вечер, почитувани гледачи. Се наоѓате на каналот Откритие Discoveries. Јас сум Иванка Петровска. Денес е четврток, 30 декември 2021 година и се наоѓаме на прагот на новото 2022 лето. Господово, со надеж за иднината. Овој датум го прославуваме и 10 годишнината на од првото поведување на родолюбната и цивилизацијска заложба, нова цивилизацијска ренесанса, како дар за заедничко создавање и ползување на ревоспоставениот прв истражувачки, творечко, генетички продлабочен интернет отворен ТВ канал Откритија Discoveries или Надеж за еднината. На овој канал ќе може како свој да го користиме сите заедно за излагање, презентирање на свој дела, идеи, истражување, откритија, иницијативи, заложби, особено оние кои што се поврзани со цивилизацијските аспекти и димензии на живењето и создавањето со високи вредности и резултати за општо добро. Со нас вечерва е господјата Ана Бобинкова Мјалковска, дипломиран професор по филозофија. Добро вечер, Ана, како сте? Добро вечер, благодарам Мика, благодарам, добра сум, вие како сте? Добро, благодарам. Јас на овој жежот ден денес, 30 декември 2021, имаме 36 степени во Мелбурн. Така да, ако има малку бука од климата, се извинувам кон сите ваши гледачи. И би сакала, Ана, да ви поставам неколку прашања, меѓу кои е сега само момент да се најдам себе си. Значи, надеж за еднината збориме сега. Така е, тоа е темата и така се вика насловот на самата емисија. Како да ја разбереме и како да постапуваме за да оствариме подобра иднина, Ана? И тоа е прашање што сега на прагот на новата 2022 година и навистина прашање кое што е многу важно секој од нас да може да си го прунеде одговорот. Надежта е ништо што го води човекот напред низ сите искушени и премрежија, односно му дава дополнителна сила и енергија да не престане да се бори за она во што верува, за она за што смета дека е вредно да се живее и да се избори за тоа. Така што сепак одговорот секој од нас треба најпрво во самиот себе си да го најде, а тоа е да се живее во согласност со тие воспоставени, односно востановени принципи на постоење и на делување на човекот, кои што ние ги имаме по самата наша природа, дадени ни се. И сега треба да се, ние сме тие кои што сме одговорни на кој начин ќе ги развиваме и ќе продолжиме да се стремиме кон она што треба да е едно високо, доблесно, вредносно живење. На тој начин може и да се зборува
дека имаме и надеж и дека ќе оствариме тие зацртани наши посакувани цели, односно да ја изградиме нашата светла иднина. И токму поради тоа што современиот човек, кој што на многу начини е оддалечен од едно поизворно и природно функционирање, кое што е и негова суштина, всушност, тоа во современата и во филозофија и сега се покажува дека тоа е една точна констатација, одредба се користи оттуѓување, само оттуѓување на човекот. Значи, тој има многу голема и насушна потреба да знае, односно да повторно ги воспостави тие природни врски со својата суштина, со своето битие, за да може да самиот си учествува во создавањето на онаква иднина каква што тој треба да ја има, каква што сите ние посакуваме, меѓутоа да си ја даде, односно да си ја остварува дел по дел или чекор по чекор надежта која што ја има за иднината. И сега како да успееме во тоа? Значи, тоа е централно прашање, како што реков, и има начини, има пат по кој што човекот доколку оди и ги почитува тие одредени услови и законитости кои што исто така функционираат и во неговото битие, значи како психофизички ентитет, организам, личност, тој ќе може да успешно да дојде или да чекори по патот на надежта и да ја оствари таа своја посакувана и светла иднина. Затоа треба да се сврти пред се кон самиот себе си. Значи, тука е многу важна што во современиот и свет и во технолошкото време, значи во една ваква потрошувачка, како да кажеме, филозофија, кај што човекот повеќе треба нели да се привлече, да биде конзумент на нешто што можеби не му треба или што го одвлекува од посветување на суштинските работи, значи да се посвети на оние изворни потпори или вредности кои што значат и живот, кои што значат и иднина, кои што значат и достојно постоење, значи достоинствено постоење и действување во сопствениот живот, значи во личниот и во професионалниот, каде што нема да ги погази, односно секогаш своето делување ќе го засновува врз тие кои што се универзални принципи, а кои што нам ни се неопходни за нашиот опстој. И значи сега тука се доближуваме до оној дел за кој што така и најавено, значи зошто е важно ние сите да повториме. Овој канал е прв истражувачко творечки генетички продлабочен интернет отворен ТВ канал, на кој може секој еден да го користи, сите заедно ние да излагаме, да презентираме свои дела, идеи, истражувања, откритија, разни иницијативи и заложби. Особено оние кои што се поврзани со цивилизацијските аспекти и димензии на живењето и создавањето, со високи вредности и резултати во сите области за добробит и за општо добро. Тоа го научивме од тебе, драга Ана. Значи, во оваа актуелна ситуација, истото разбирајќи го и во прилог да придонесеме за подобрување на човечката клима и сите меѓучовечки односи и аспекти кои засега сигурно регресираат. Сега, со тој нов творечко-истражувачки природи начин и анимирање на поединците од
било каде, како што кажавте, од целиот свет македонци, тоа се наш народ, творци, слободумни, мислечки луѓе и авторитети, секако интелектуалци, научници, стручњаци со своите области и во своите области, кои ќе имаат можност да ги презентираат и развиваат своите заложби со медиумска форма и поддршка од новинарите. А за нивна реализација на национално и на интернационално рамбиште пред можна широката публика, на корисниците на новите медиуми и на македонската и на меѓународната јавност. И сега ти поставила уште едно прашање кон вас, почитувана Бобинкова, Мјалковска, дали ние живееме со вистината? Што мислите? Зошто е потребно да се биде со вистината? Да, па ете, вистината во ова прва најава и отпочнувањето со овие емисии на каналот Откритија, Discoveries, е клучна за да може да се разбере суштината и нашата заложба, која што, нели, како што прочитавте, која е димензионираноста на овој прв творечко истражувачки канал, кој што има една одредба, се вика продлабочен, и тоа не води повторно до нашто што се нарекува вистина. И сега што е вистината? Вистината е една категорија која што е особено, значи, централна, да речеме, во филозофијата и во науката, која што е како цел до која што треба, нели, да се допре, да се дојде. И во таа смисла и самото име на каналот Откритија всушност значи дека вистината, онаква каква што е, само ние низ нашиот живот и низ нашето делување, активности во твориштвото, можеме да ја откриваме помалку или повеќе, или што се вели целосно, доколку тоа е возможно во еден човечки живот, затоа што откривањето или приближувањето до вистината, каква што е, секогаш е апроксимативно. Значи, еве на денешниот степен од развојот на човекот, си уште сите знаеме и сигурни сме дури во тоа, дека си уште има неоткриени значи нешта во нашиот свет, во нашето постоење, за самите нас. И со секој нов нели, период што доаѓа, година или да речеме деценија, векови, гледаме дека не само што има нови откритија, значи за вистината она која што е, за светот во кој живееме и за самите себе, туку и дека некои вистини кои што, нели, важеле како такви или биле постулирани во науката и во филозофијата, во сите области, нели, кои што со кои што нешто дознаваме или доаѓаме од одредени сознанија, се покажале дека не се, да речеме, не се тоа за што важеле, дека можеби се не доближува до вистината, туку не водат подалеку од неа, така што тој порив на човекот, значи воопшто и на обичниот човек, е секогаш да осознава, значи да открива, а ние тоа го велиме, да открива вистината за себе и за светот, за да може да го осмисли своето постоење или да може подобро да се позиционира во дадените услови, во дадената актуелна состојба, и гледаме дека тоа секогаш во сите времења и за секој човек, значи за човештвото воопшто, е секогаш во даден момент, значи на нашето постоење,
секогаш е актуелно прашање и секогаш е ново прашање. Значи, за детето кое што се развива и кое што расте, секако дека ќе дојде еден период во неговиот живот, во првите раните години од младоста, каде што веќе тој ги поставува тие прашања кои што го водат, нели, кон откривање или осознавање на нештата. А ние велиме дека треба да осознаеме вистината. Значи, вистината, овдека велиме за секој човек како поединец, значи како човечко битие, е многу важна, затоа што таа и на некој начин му го овозможува или да речеме му го заштитува неговиот собствен опстој. Значи, ние доаѓаме до вистината на разни начини. Има искуствен пат, има теоретски, има интелектуален, мисловен, меѓутоа целта на сите ни е една, што повеќе, нели, да ја осознаеме она стварност, она вистина, која што онаква каква што е, затоа што истите законитости кои што владеат, значи на микрониво во човекот и на макро во универзумот, во светот, значи се оние кои што кога ќе ги осознаеме, ние тогаш го имаме начинот на кој што можеме предвидливо, очекувано и посакувано да делуваме за да дојдеме до, нели, одредена цел или да оствариме нешто што го сметаме како цел во нашиот живот. И во таа смисла тоа е, може да се каже, константа една, бидејќи гледаме дека човекот, дури човечката природа, многу малку е променета низ многу илјадолетија, за разлика од производите на човечката, нели, имагинација, свест или наука, кои што се развиваат многу побрзо. Меѓутоа, сега се појавува и тоа прашање, значи, што е многу важно, особено во современиот свет, каде што имаме чуда на технологијата, на технолошкиот развој, меѓутоа кои што веќе гледаме дека во последните децени, особено во последниве години, и со најновите информации што сега ние можеме и да ги чуеме и да ги споделуваме, дека на некој начин се свртуваат против самиот човек, против природата на човекот, онаква каква што е, против се она што човекот во својата суштина вреди, значи со сите своји природни потенцијали, кои што има неограничена можност да ги развива и на тој начин, значи, да остане, да биде, да речеме, еволутивно да се развива до високи, значи, стадиуми, каде што за човекот пред се и е докажано дека тој повеќе клони кон духовниот развој, отколку кон само материјалниот опстанок, значи, чисто да преживее. Меѓутоа, сето она што во современиот свет, значи, начинот, политиките, кои што дури на глобално светско ниво се водат, укажуваат на тоа дека овдека во ваков начин на разбирање или светоглед, човекот веќе едноставно како да нема надеж за иднината. Едноставно како да таму не смее да вирее ни помислата дека тој се залага и треба да ја кажува, да живее и да се однесува согласно вистината, туку се појавуваат, значи, спротивни тенденции кои што се наспротив вистината. Значи, на човекот му се пласираат многу нешта
кои што се против неговиот обстој, против неговиото одржување како вид, значи како вид кој што е навистина специфичен, кој што има таква една психофизичка структура која што му ја дава можноста да биде креатор, односно откривач, создател, налик на Бога, доколку исправно ги користи тие своји способности, дарби и ги развива непречено. Меѓутоа, спротивното е дека дури и се навлегува, задира во човековата природа, каде што треба да се инсталираат неприродни, значи вештачки компоненти, кои што ќе го направат да функционира нели како механичко, а не како најсамосвесно и најпродуховено живо суштество, што е по образот Божје. Сега тука е всушност и предизвикот, значи нашата константна насоченост кон точно да се држиме и да го продолжиме нашиот од кон тој патот на вистината, вистинскиот пат, или како и да го наричаме, кој што е и Божиот, кој што е нашиот најсуштински начин на обстој, за да може човекот нели да може не само да зборуваме, туку и да ја оствариме оваа надеж која што нели последна секогаш умира. Значи, но не да остане само надеж, туку да биде нешто кое што човекот ќе може да го остварува и да се само реализира, значи како поединец, меѓутоа и на колективно ниво, значи човештвото да ги надмине овие монструозни, може да се каже, актуелни тенденции, политики, кои што навистина се стремат, односно интенцијата е да го уништат, значи и човештвото како такво. Ана, вие навистина можете да држите со сати предавања. Тоа докажува дека сте и образована, професорка сте по филозофија и верувам дека многу ќе можат да научат од вас и како што јас учам. Меѓутоа, за мала една кратка пауза, би сакала токму за ова прашање околу вистината да прочитам една моја песна која што е застапена во стихозбирката која што баш во овој период 1995 година влезе во печат, излезе до 7 јануари, беше готова, се вика Извор. И песната е многу вкуса, меѓутоа во тоа време, значи во 90-те години, кога многу ни жежеше, токму истото прашање што сега некој без душа го смени и име и вистина и така натаму, јас кажувам со неколку, во 3 стиха. Песната е насловена Вистина. Ако ми дозволите. Да, секако да, само не знам дали на почетокот се представи, нели, пред гледачите да... Јас сум Милка Петровска, живеам во Мелбурн. Да. И поетеса, преведувач, сега пензионер сум, така да после 4 децении се надевам дека ќе успеам да се вратам конечно мојата старост да се ја доживеам во Македонија. Песната е насловена Вистина и ќе ви ја прочитам. Вратите на вистината се отвараат пред темнината, барајќи топлина за мојата татковина, испреплетена во пајажина со собствена историја од времето на Филип, кралот македонски. Мајка Македонија ќе ја докаже вистината со правото лице наспроти опачината. Да, Тоа е таа песна. Да не должиме многу, за да не биде повторно прекинување на вашето излагање,
би сакал уште една песна да прочитам, која што се однесува на времето во 92 година, напишана Совет до македонецот. Во миговите на исчекување, парај го Господ во трвјата и миризливите цветови што растат. Парај го Господ во мирните извори и малите реки што течат. Моли го возвишениот преку нив да не признае нас македонците, да ја признае нашата мајка Македонија, а на подмолните непријатели да им даде ум и разум, на туѓи гробови да не плачат, туку да си ја плачат својата судбина. Во миговите на самоосознавање, барај го Господ во децата и во нивната прекината игра, барај го Господ таму каде што луѓето клечат и молат, барај го Господ каде и да си во секое време. Помоли се и тој ќе биде таму, зашто тој не е далеку и светот ќе ја дознае вистината за нашите траги од минатото, за нашите чекори во сегашноста, што со кренати глави ќе не понесат во светла иднина. Благодарам што ме слушавте, меѓутоа сакам да се доврзам токму околу таа. Мислам дека навистина сте многу образована и способна жена, што не е реткост за наши луѓе во Македонија, меѓутоа не знаат сите да го презнесат своето знаење така како вие што го пренесувате. Имам уште едно прашање за вас, ако можеме да прашаме. Тоа е за самите македонските и цивилизацијските заложби и иницијативи кои се опфаќаат и ќе се третираат и развиваат преку истражувачкиот ТВ канал Откритија. Кои се македонските тие заложби што вие се обидувате да го пренесете на пошироката јавност? Можете да ми објасните? Дајка, благодарам. Јас навистина ме воодушевија овие две песни, затоа што тие се такви што понесуваат, значи, и ја има таа магија, таа духовност впиена, таа македонска, како да кажам, македонски дух се огледа во тие песни. Сакав само да кажам и да се заблагодарам на многу убав начин со овие песни се поврза нели последното прашање нели за македонските заложби иницијативи, меѓутоа и за претходното што го говоревме, дека вистината, значи самата си го пробива патот. Ние сме тука само да го подпомогнеме тоа и доколку сме вистинољубиви, а ние како македонски народ и поединците сите што сме од народот, сме вистинољубиви, правдолюбиви, човеколюбиви, боголюбиви. И самото тоа нам ни ја дава таа можност да глаголиме, да се залагаме, да да кажам, ајде да действуваме, да работиме во интерес на највисоките, нели, како да кажам, вредности во оваа смисла и вистината, во интерес на човештвото, во интерес, нели, на опстојот, еве во овој случај со нас, македонците, на македонскиот народ, кој што доживеа една многу тешка, трагична судбина, при жив да биде избришан како народ, да му се поништи се што е негово достигнување, значи сите негови вредности, сите негови придобивки што стана и цивилизацијски, значи сега да не бидат негови, да го снема него и некој друг да ги присвојува, дури може и да ги уништат на крај, затоа што не се во прилог на оние кои што сакаат да владеат со народот, да не се со вистината, туку со опачината, нели?
спротивно на вистината е навистина опачината или лагата. Значи невистината, нешто што не е со ништо засновано, подкрепено, што не може да најде упориште, значи во една вистинољубива наука, да речеме, или култура и така натаму, и гледаме дека тоа ништо против кое и ние како македонци, без оглед нели на областа во која секој од нас делува, дали како интелектуалец, дали како творец, дали како општественик, стопанственик и така натаму, значи сите ние кои што сме, ете така да кажам, родолюбиви со тие благородни заложби, гледаме како да го надминеме, односно како да го побиеме сето ова што ни се прави, и тоа го правиме исто така на еден благороден начин, значи на еден цивилизиран начин, кој што ние во наследство оставен и кој што ние сакаме да го пренесеме на следните генерации и да ги осудиме, значи сите зла или неправди кои што и не само нам се прават и на многу други народи, воопшто на човекот и на човештвото. Значи таа заложба која што е благородна, преку каналот откритија ќе може секој поединец или групација или иницијатива или да речеме интелектуалец, творец, авторитети што ги имаме во науките, во уметноста, нели во филозофијата, да кажеме во сите области, ќе можат тука со она со што тие и начинот на кој што тие делуваат, начинот на кој што тие сметаат дека треба понатаму да се изборуваме за сите овие нели против сите овие неправди, за нашите права кои што се неприкосновени, значи загарантирани и така натаму, да го правиме тоа заеднички, значи токму на тоа рамниште и вредносно и истражувачко, значи сега за разлика од политичарите кои што ја ставија и науката и сите други области каде што нели луѓето настојуваат што повеќе вредност да создадат или повисока вредност, тие сега донесуваат одлуки со кои што може да одлучат нели да нешто биде уништено, некој да му се одземат права, што е нешто значи недозволено, неприфатливо, и токму сега доаѓа моментот на луѓето кои што се точно од стручните луѓе, секој во својата област, кој што ќе може на вистина подкрепено, аргументирано да ги едноставно сите здружено делуваме заедно да ги отфрламе овие непримерени насилнички однесувања и се она што нели некој се дрзнува да ни го наметнува, да го прави и така натаму, а заложбата е цивилизацијска затоа што централно во сето ова за кое што зборуваме, нели дојдовме и тоа дека човекот треба да се запознава, да се открие прво себе си. Значи таа цивилизацијска заложба што во 2011 година ја поведовме кога и го воспоставивме овој канал, беше заложбата за нова цивилизацијска ренесанса, како што и во најавата стои, како што и вие убаво тоа нели го почнавме денешното емитување, дека е потребна за да може човештвото едноставно да опстои, и таа централна или морална вертикала која што треба во сите наши во нашето постоење, во целото наше делување да го правиме е всушност да се одвива хуманизирање на човештвото. Значи сега има процес на дехуманизација,
трансхуманизација, значи нешто опачината која што ја гледаме, мислам стварно е веќе сите и врапчињата знаат, меѓутоа треба навистина да се дојде до основата, до коренот, каде што може радикално, нели, оние што сме дел од тоа човештво, како што сакаме да остане и да постои човештвото, да се спротиставиме на овие тенденции, значи знаеме од каде се, знаеме кој стои за тоа, како што и сега во нашите програми нели се спроведува таа монструозна концепција или понатаму нели да сето тоа во тој дух се подигаат нашите идни генерации нели околу таа родова нееднаквост, како да кажам, недефинирано родова еднаквост ја викаат, всушност тоа е недефинираност, каде што се воведува нешто повеќе, нешто поразлично од она што природно постои како женски, како машки пол или род, и сега се метнуваат концепти кои што немаат врска ниту со природните законитости, ниту со вистината, ниту со нешто што е достоинствено човечко постоење, туку гледаме кон што нели се стремат сите тие тенденции и политики кои што веќе делуваат преку владите во светот, во земјите, и гледаме дека насекаде оние кои што се правдолюбиви, значи човеколюбиви поединци секаде во светот веќе се креваат, и тој отпор значи и во Македонија континуирано се одвива, како во поглед на ова што го спомна нели со песната дека нашиот идентитет и името ни е загрозено, одземено и така натаму, така и во поглед на она што сега се случува со овие мерки нели околу наметнувањето и прогласувањето на таа пандемија што веќе сите знаеме, ја нарекуваме дека е пландемија, еден план за тотално дехуманизирање, уништување, почнувајќи нели сега засилено тоа да се одвива и врз најмладите, значи вакцинација на деца со сомнителни, недокажани вакцини и така натаму, значи заложбите се навистина високи и тука треба да дојде до израз тој творечки, како да кажеме, потенцијал истражувачки, бидејќи без истражувања, без посветеност и создавање на високи не било какви или сомнителни вредности, без сето тоа не можеме ние ниту да откриеме ништо, ниту да осознаеме, ниту себе си да се запознаеме или секој човек нели во начинот на кој што тој се развива, уште повеќе да си помогнеме или да се спасиме од секое зло. И ова актуелно и тоа што би дошло понатаму и така. Значи, тука секој не можеме, идејата е всушност, мислате дека не можеме сами да успееме, да постоиме или да постигнеме нешто, туку мораме да бидеме заедни, здружени во еден навистина благороден концепт и систем на едно здружено, осмислено делување кое што ќе не води напред и со тие високи заложби за хуманизирање на човештвото, за нова цивилизацијска ренесанса, ние можеме да се надеваме и да оствариме една навистина нов квалитет, нова иднина. И затоа во заложбите и преку овој канал
Исто така ќе афирмираме, ќе развиваме ете таа најавена, загатната нова парадигма, односно парадигма за новото време, затоа што начинот на кој што веќе и со децении човештвото се доведува до работ на својата екзистенција, дури до уништување, дури и целиот свет до пропагање, веќе тоа не е модел, начин, образец по кој што ние треба да се насочуваме или усмеруваме или да го практикуваме. Ние мораме да го отфрлиме и мораме да воспоставиме нов образец, нова парадигма за нашиот понатамошен еволутивен развој, каде што ќе се врати на извориштето, на корените кои што се богодадени. Значи, ние сме такви какви што сме и човекот докажал дека со силата, значи со моќта на својот дух и на својот ум, тој може да оствари и да создаде непрегледни богатства, благосостојба, значи просперитет, да се развива во една нагорна линија. Значи, за сите има место на оваа планета, доколку ние така животот го сваќаме и тежнееме да го живееме. Меѓутоа, сето тоа, еве, насилно нам ни се ускратува, не лишуваат, банките, еве да речеме во овој момент, значи кои што живеат од буџетите на владите на народите што создаваат во одредени општества, значи лихварите, банкарите, сето тоа го користат и уште повеќе го стигаат обрачот. Значи, тоа е едно насилничка филозофија или нешто што се промовира како да е нешто заради наше добро или вредност, па дури сега и дека сме зголемен број на популација, па дека треба да се редуцираме, дека ние што го дишеме воздухот, всушност ни го загадува нашата атмосфера, што е нонсенс. Значи, тоа е нешто монструозно. И затоа оваа заложба е во како да кажеме, во развој и кој што ние можеме да го подпомогнеме, значи да го забрзаме, со такво темпо да биде, доколку самите на тој начин секој од нас се разбере и почне да функционира. Да, и пред се потребна е личностна ренесанса во секој човек, за да може тие своји капацитети и потенцијали да ги повеќекратно да ги зголеми, за да можеме после ние да успееме нешто повеќе да промениме, да создадеме. И за таа цел, ете и во таа 2011 година, значи во дел на едно истражувачко интердисциплинарно творештво беа опфатени и цела една применета наука и филозофија на живење и создавање со нов систем методи и методологија, значи како особено во делот на создавањето, значи на творештвото, како творечки метод, што е тоа, како да кажем, и повеќе од само научно, затоа што тоа е истражувано во самиот креативен систем на творецот, на оној кој создава вредност или високи дела со трајни вредности, како тоа може да се постигне. И од тогаш до сега гледаме дека и покрај тоа што таа заложба беше ставена на национално рамниште, значи со дел од тие проекти е конкурирано повеќе години поред, значи на годишни конкурси на Министерство за култура, каде што тоа е образложено и која е целта и која е заложбата. Дури беше една од министерките поканета, значи да биде покровител на еден од тие заложби,
гледаме што се случи. Кога ние тогаш ја најавувавме во медиумите, само 1 или 2 медиуми го објавија тоа, а исто време, како и сега, беше тоа предизборен период, и толку медиумите, новинарите беа преокупирани да покријат кој политичар каде ќе збори, што ќе вети, како и сега, и гледаме дека за 10 години, значи како да 40 години овде е направена штета, или за 100 години некаде овдека забрзано уништувањето делуваше. Значи, имајќи ги сите тие сознани искуството до сега, нам патот ние само кон ова, нели, кое што е нашата надеж и светлата иднина. Патот назад, кој што нели не влечат и треба да биде наша смрт, не е за македонецот прифатлив, и затоа тој треба да бидеме сите похрабри, да бидеме сите по-заинтересирани да ја откриеме вистината, да ја откриваме, да истражуваме, да живееме во тој дух со вистината, и само таа, нели, во Светото писмо и веќе тие зборови ние сега можеме да осетиме што значат, можеби не сме ги почувствувале тие премрежија во некои други подобри, нели, услови и години од нашите животи, што значи дека вистината ќе те ослободи. Значи, тоа е тоа. Не може на поинаков начин човекот да биде слободен. Тоа не се прави само со некоја уредба или со некој закон. И сега да се надобрзам, да не должам околу тоа, нели, за македонските и цивилизацијски заложби, дека е посветен овој канал, каде што ќе може секој начин на кој што, нели, тој ќе го осмисли или на кој што смета дека треба да се презентира некоја негова иницијатива, дали дело, дали заложба или било која форма, значи изразна да е, тоа е исто така предвидено, затоа следните пати ќе најавиме на кои се начини, нели, би можел секој да биде тука, ете, да на некој начин заеднички, нели, го продолжиме ова откривање, создавање. И ќе биде посветено да има термин во неделата за повеќе различни иницијативи, односно области, кои што и сега се актуелни во нашето општество. Имаме и некои нови иницијативи, од кои што, ете, би спомнала 2, значи таа е поврзана особено со оној дел кој што треба да значи, нели, ова што го зборевме до сега, меѓутоа во една конкретна форма, за какви реформи ние треба во Македонија, нели, да се прават, и кој сушност е повикан, односно треба да ги прави тие реформи, и дека тие реформи треба да бидат македонски самосвојни или автохтони. Тоа ни го укажа и пред некое време во еден познат германски весник, каде што токму се анализираше, нели, состојбата околу, нели, приемот во ЕУ, па таму дека нема место за нас, па вакви такви реформи, меѓутоа реформите треба да произлезат од самиот народ, од овде, значи онакви какви што нам ни се потребни за нашите потреби, така ќе можеме да бидеме најнапред за самите себе, нели, да успееме нешто да оствариме, а потоа со тоа ќе можеме и за, нели, за другите меѓусебни односи кои што ние ги развиваме со другите народи, со другите држави. Значи, најпрво треба секој да се грижи за својата, ајде да кажеме, својот начин на обстој,
за својот живот, за да нели тој функционира како што треба и потоа со самото тоа секој може да придонесе и да му помогне на другиот. Ова што се прави дека некој од соседите, не знам, помагал со тоа што нас не ништи или не ја краде, фалсификува историјата, значи тоа е за секаква осуда и не може на тој начин да вирее ниту една политика. Се покаже дека народот се издигна над сите политичари во Македонија, бидејќи во нив нема ниту еден свој достоен представник и тој се труди, значи, со своји собствени сили да најде начини како понатаму да продолжи, значи, да се избори за заштита на своите права. Тоа е легитимно и за тоа ќе има на каналот, значи, посебни посебни емисии каде што ќе можат луѓето од народот кои што се повеќе години последниве на браникот на татковината, не само од Македонија, туку и од нашето иселеништво, и вие таму спаѓате, има голем број македонци во Австралија, дури бројката јас точна не ја знам, меѓутоа многу родолюби патриоти кои што таму толку многу се со својот народ и татковина што навистина и не мисли за тоа. Еве, ќе посветиме, за да може на тој начин да ги, да се поврзуваме, односно таа информација за нашите заложби да станува се и пристапна, значи и до македонците овде и до македонците низ целиот свет. Една од тие иницијативи кои што исто така ќе во догледно време ќе можеме да ја емитуваме преку овој канал е поврзана со да, ќе се вратиш. Значи, е поврзана со многу непринципиелни закони кои што се носат, кои стимулираат, поттикнуваат корупција или криминал во државата. Значи има многу случаи и затоа една од следните емисии ќе може да биде посветена на таа проблематика. Да? Добро. Не знам како тоа припусна веројатно погрешно некој бокша. Тоа е кога се наоѓаме во ситуација пред празничко. Да. Вие всушност правите еден апел кон сите македонски родолюби, сите луѓе кои што се сметаат дека може да придонесат нешто, да учествуваат на вашата емисија во не знам дали ќе биде еднаш неделно или почесто како ќе се емитува во иднина, не знам како било во предходните 10 години, но сакате да им дадете можност на сите да го искажат нивното мислење и начин како може да помогнат македонскиот народ да си ги земе своите права што му се одземени во моментов. И јас лично се чувствувам дека ми се одземени многу права, а моите обврски се обидувам да ги исполнам онака према државата кај што сум родена, како што и секој еден. Меѓутоа, нема многу добра мрежа, нема начин како човек да тоа го представи. Се повеќе и повеќе нашинци, јас од моје искуство можам да кажам, креваат на краиштата раце, што живеат во странство, бидејќи матичната држава не се интересира за нас, во суштина. Имаме некои организации кои што, например, Агенција за иселеништво, прави сподоби, праќа на едни книги, на други не праќа. Матица на иселениците од Македонија воопшто и нема никаква присутност овде во Мелбурн, конкретно можам да речам. Така да, постојат многу фиктички групи и групации
кои што го земаат, значи духот на народот кој што сака и понатаму да твори, да постигнува разни на разни начини во сите полиња, дали е тоа во стопанството, дали е во културата или било што. Така да многу ме радува дека оваа емисија повторно се емитува на вашиот ТВ канал и ви благодарам за истрајноста што имате. Навистина сте тим кој што тешко може да се замени. Продолжете така, тоа ми е желате и уште еднаш да направиме апел кон сите македонци кои што ја следат емисијата или кои што ќе дознаат за оваа емисија, Надеж за еднината, на откритија, Discoveries, да партиципираат, да ви се јават на вас, на вашиот имейл, на вашата страница што имате од овој ТВ канал. Јас ви благодарам уште еднаш, господја Ана Бабинкова Мјалковска, и навистина ми се чини дека ова е како првично, после многу долго време кога сум водела програми, прегледи, настапи и така натаму, што се опуштив самата себе си повторно да пливам без губа распасување. Да. Среќна нова година на сите нашици од цел свет, особено на вашето семејство, кое што многу жртвува времето и средства за ова што сакате на сите да им ги отворите чакрите за она што всушност морално е да се случи. Дека вие постојано кажувате дека народот е суверенот на државата. Не се политичарите. Ние овде ќе викаме во Австралија политичарите слуги на народот. А во овој случај public servants во превод. Што значи кај вас е обратно. Народот му слугува на секој политичар таму или јостично. Да не се критикуваме сега предпразнично, да испратиме оваа лоша година 2021, исто како што беше и претходната, да дочекаме новата со нов елан и нови сили. Тоа ми е мојата желба, со многу здравје, многу успеси и продолжете таму. Мислам дека постои зрела шанса да успеете. Благодарам, драга Ика, на честитките, се придружувам, бидејќи вие сте понапред сега од нас, кај вас новата година веќе почна да доаѓа, денешниот ден. И јас посакувам... 24 сата. Да. Уште за 24 така, сата. Добро. Да, јас ви посакувам на сите нашинци пред се во Австралија да ете во овој дел кој што се однесуваше нели на денешната наша таква новогодишна емисија со дар нели за понатаму како да продолжиме сите заедно здружено да делуваме, дека може сите вие кои што сте таму, значи од македонскиот народ во Австралија, да си осмислите на своји начини на кои што би можеле и вие да презентирате своји емисии, своја програма на овој канал. И тоа ќе биде многу убаво понатаму, нели, за да може да се постигне и длабочина и разновидност и меѓусебно запознавање со нели сите аспекти на живењето, на создавањето и како што рековте како можност, бидејќи и таму сте супресирани, знаеме дека лобија постојат кај што нели се навлегува исто така во сферата на кршење на права на македонците, да не можат да си слободно да се изразуваат и практикуваат својата култура и така натаму. Значи ете, и ние имаме причина за да делуваме на еден ваков начин. Секако, можеби не толку многу во Австралија, не знам, јас лично немам искуство да ми е одземено правото да се искажам и да зборувам или да пеам на македонски јазик. Напротив, ние
чувствуваме, или јас лично чувствувам, дека тоа почнува кајда тамо. Еве, денеска читав една диплома на интернет, еден драг господин, пријател, Фейсбук, не го знам лично, керката му добила диплома за учество и добила високи проценти, 100%, значи извонредно 10-ка, тоа може да речеме студентска, во свирење на пијано. Меѓутоа, дипломата е од Тетово, а на албански јазик. Јас немам ништо против албанскиот јазик, меѓутоа, тоа е држава Македонија, треба да биде на македонски, а може да си пишат тони и на, ако е меѓународен надпревар, како што пишува, треба да биде на англиски, кој што е навистина разбирлив на многу јазици. Ме ставаат навистина во мисла што се случува, тоа ли е пиратската платформа што ја наговестува, што ја наметнува и така натаму, па сега ја сукија под тепих, а си одат си работат на истото нешто. Не можам, јас навистина тоа, лично мене ми е многу драго дека наша девојче тоа го постигнала, Анастасија се вика, заедно со помош на своите родители и секако ментор што има, но да дозволат на албански да добиваат диплома, мене ми е тоа шокантно. Во Македонија. Така е. Македонско девојче. Да, така е. Значи сето тоа е меѓу другото последица и на тој закон за употреба на јазици кој што нели е нелегитимен, неуставен, дискриминаторски, кој што ние го споруваме, значи родолюбите, македонските родолюби, се против тој закон, меѓутоа и покрај тоа што е нелегитимен, неуставен, тој си го спроведува нели другата заедница во Македонија и гледаме дека минатиот пат имаше едно обраќање, значи од пратеник во собрание, кој што прво зборуваше на албански јазик и тоа на прес, а потоа со превод. Значи тоа е нешто, да, несватливо во цивилизираниот свет. Да. Председателот на собранието, да. Таладжи Покери, поранешниот, да не водиме во детали околу политика, но можам да кажам дека ние можеби имаме повеќе право да се декларираме себе си овде како македонци, отколку што македонците се во западниот дел на Македонија, конкретно Тетово, се како да не постојат. Зошто тоа не ми е јасно? Мене лично не ми е јасно и не ми е пријатно да зборувам на таа тема, но еднаш ако сите се сложиме дека не го признаваме тој јазик како службен јазик, не треба ни да учествуваат. Тоа би правила јас. Жртвата е таа, а вака им даваш шанса да ти подметнат подло под нос на нивниот јазик диплома. Тоа за мене е неприфатливо. Подобро да не учествувам, отколку да се понижам јас, да земам, да била во Тирана и таму да настапувала сосема исправно да биде на албански, а не во Македонија, во Тетово, да биде на албански, тоа е срам, голем срам. Толку, мислам да сега на крајот може би дадов едно мое мислење, дека сакав да исправам дека ние тука не сме толку понижени, што вас се поничкуваат. Да, точно е и затоа и отпорот на тој начин го продолжуваме во заштита на нашите неприкосновени загарантирани права. Сосема сте во право, значи затоа апелирате вие кон сите интелектуалци и добри луѓе родолюби кои што си ја сакаат државата, било как да живеат, дали во Европа, во Македонија, во Америка, Австралија, не е потребно тоа да се потенцира, но сите здружено, обединето да делуваме овие грешки
Јас го наричам, ги нарекувам грешки, да се исправат. Точно. Ова е тотално за мене неприфатливо. Така да, уште еднаш благодарам за дозволеното време и јас да го кажам моето мислење. Следните емисии ќе има некој друг тоа да го направи. Отварате, оставате на нив да се јават. Така, можност, да, ќе има, да. Ќе има и на веб страна околу тие аспекти, нели, поподробно околу сите тие иницијативи кои што се во каналот може да имаат и свој простор и застапеност, нели, сите кои што ќе се јават. И јас заблагодарувам на ова убава вечер, ова убава водителска улога што ја имаше Тиика. Се надевам дека и следни пати ќе може исто така да продолжиме. И да, уште еднаш среќна нова 2022 година. До следно видување, останете во добро здравје. Исто така, благодарам. Се најдобро. Пријатна вечер. Довидување во новата година. Довидување, пријатна вечер.